По реакцијата на Министерството за образование, Хилали и Хазал се вратија во училишните клупи во Основното училиште Братство Единство во Охрид. Пред неколку дена тие беа избркани од настава бидејќи дошле на часови со шамии. Нивната мајка Неврез Латифи вели дека нејзините кирки нема да ги извадат шамиите, бидејќи според законот тие го имаат тоа право. Девојчињата веќе се поздравила со нивните другарки, мислејќи дека веќе нема да можат да се вратат на училиште. Од инспекторатот на образованието во Охрид, поточно Благоја Стинковски ми рече дека имало точка во законот што не дозволува носење на шами во училиште. Јас вчера ги донесов кирките во училиште, но обезбедувањето не им дозволи да влезат внатре. И директорот на ово училиште, Муамер Дуко, тврди дека кодексот на училиштето не дозволува учениците да одат на училиште со шамија. Според него, тие треба да се облекуваат во униформа како и другите деца. Tim veshë dikujt për një jo realitet që nuk është dhe nuk është në përputhje me disa norma dhe kodekse si që ka shkolla, dhe një gjë që deri sot, këto 70 vite sa është ky objekt fjala vjet, nuk ka pas një gjë të tillë. Dhe sikur të bëhesh një gjë e tillë nga ëma, nga një shtatori, ose të bëhesh kërkesë, ose të bëhesh bisedë me kujdestarin e klasës, me këshillin e asimtarve, në mënyrë që ka një mundësi të tillë, po kur vjen një problem ad hoc i papritur, në të vërtetë është pak i dyshim pse ndodh një gjë e tillë. И Советот на наставници на ово училиште се собрал да дискутира за случајот на двете девојчиња. И тие вела дека последниот збор го има директорот на училиштето. Во реакцијата на Министерството се вели дека девојчињата треба да продолжат со настава, но Образовниот инспекторат на Охрид се противи, велики дека тоа е противуставно. Останува неизвестно дали наредните дена девојчињата ќе продолжат да посетуваат настава.